Здраво на сите. Можеме да започнеме. Стапува да се слуша. Добре дојдовте на третата дебата, 20 минути предприемништво. Јас сум Наташа Петкова, проектен координатор во ПСМ фондација. И задоволство ми е, ете така да ви посакам добро дојдовте во име на фондација Предприемачки сервис за млади и фондација Идеја Југоисточна Европа. Значи, како што спомнав, ова ни е третата дебата од серијите дебати 20 минути предприемништво. Тука сме да дискутираме, значи, за сите аспекти на предприемништвото. Првиот пат зборувавме општо за условите кои што ги имаат стартапите во Македонија. Пред отприлика месец дена зборувавме за тоа колку е важно образованието за да се биде успешен предприемач, а денес кака зборуваме нешто повеќе околу начинот на финансирање на стартапите. Со мене тука се Петар Славковски, кој што е раководител на експозитура во Штеделница можности, и Виктор, како ти беше презимето, Митевски, кој што е председател на СВТ Алумни Македонија. Во принцип тука доаѓа да ни ја представи платформата Let's Funded, нешто што е ново и многу актуелно во последно време. Сега, значи, ќе ги конфронтираме двете страни, значи, ќе тврдиме пред се дали кредитирањето има подобри изгледи за финансирање на стартапите во Македонија наспрот и краудсорсингот. Меѓутоа, на крај ќе видиме какви ќе бидат резултатите. Најпрво ќе му дадеме 5 минути да го одбрани својот став Петар Славковски. Благодарам. Сега се слушам? Добро. Значи, прве пред се сакам се заблагодарам на ПСМ фондација на поканата и јас како Петра и Штеделница можности во изминативе веќе над 15 години го поддржувам и стартап бизнисот и микрокредитирањето. И сега овега се разбира дека ќе бранам страната дека кредитите се подобри и се разбира дека има причини. Тоа може го базирам за тоа што јас веќе 10 години работам во микрокредитирање, претходно како службеник, сега веќе како раководител на експозитури. И поентата е зошто кредитите се подобри. Прво и основно затоа што во споредба со краудфандинг платформата која што е нова на пазарот, веќе на пазарот имаме доста етаблирани финански институции, банки, финански институции, било фондации кои што нудат кредити. И по самото тоа имате повеќе избор за да изберете кредити. Многу битна разлика помеѓу едниот и другиот концепт е што зборуваме сега за тотално различни концепти. Во главно едниот се базира на емоции и на солидарност, а другиот е стрикно економски, со строги услови и со реални движења на пазарот. Многу битен фактор кој што станува кога станува збор за стартап бизнисите е што тоа е сепак бизнис. И кога размислувате за бизнис, треба да размислувате како да стигнете побрзо до парите, како понавремено и се разбира наменски да ги искористите, затоа што покрај ентузијазмот кој што го има секој млад предприемач и надешта, сепак треба и добра стратегија и план, особено на пазарот во Република Македонија. И разликите во главно се суштински. Првата добра разлика е што дали сте размислувале на начинот колку чини вашата идеја. Работата е додека дојдете во банка или на било кое место каде што ви може да земете кредит, идејата која што ја имате, ја споделувате со лица кои што понатаму не може да ја споделат, особено ако е иновативна идеја. И тоа е една од предностите зашто да дојдете комплетно суштинска разлика помеѓу еден и другиот модел на финансирање. Друга работа е што под стартап бизнис не секогаш иновативна идеја. И покри иновативните идеи, отварање на пилјара во некое мало, отварање на колонијалче, отварање на училиште за странски јазик, тоа не се иновативни идеи. Меѓутоа, во одреден регион, во одреден пазар, може да бидат иновативни и може да донесат големи приходи ако брзо и на време реагирате. И, значи, банките финансираат различни бизниси, банките финансираат, идејата ви е загарантирана, не мора да споделувате со сите. И втора работа, и трета работа која што е многу битна, сметете дека идејата ќе ви биде проценета од високо стручен кадар,
кој што за жал таму работи за да вашите добри ентузијастички моменти ги стави на хартија, добро ги пресмета и да ви даде совет дали сега е времето да инвестирате, дали треба да инвестирате сега во стартап бизнисот, дали треба да воопшто почнете со таа идеја која што вие имате и тоа го базираат на нивното долгогодишно искуство. Бројките сами по себе зборат колку време на пазарот и колку милиони евра се вложени од страна на банките во микрокредитирањето, делот тоа е во стартап бизнисите. На крај би завршил, за почетниот дел да не одземам повеќе време, би завршил, пазете, направете споредба, алтернативен начин и традиционален начин на финансирање. Тоа ви исто како здравството. Значи, вие може да се лечите со билки, може да пробувате алтернативни начини, меѓутоа, кога некад мора да се реагира во здравствена институција, кога некогаш мора да се сече, хирургија се хирургија. Така да не ја давајте вашата идеја за безпари луѓе. Тоа би било моето. Благодарам много, Петар. Сега може да преминеме на Виктор. Најпрво да се заблагодариме на поканата и на оваа иницијатива, бидејќи нередко, мислам, ретко се случува во Македонија да се собираме во ваков сет и на ваков начин. А што е уште поважно, дебатата во бизнис заедницата и особено во предприемничките кругови е повеќе од потребна, бидејќи предприемништвото е процес на учење, а нема подобар начин од тоа да учиме едни од други. Би го почнал моето излагање со една порака која што постојано ја слушам на радио. Вели, Марфи го кажа ова, ќе го парафразирам, вика, за да добиете кредит од банка, треба да ја убедите дека не ви се потребни пари. Колку е тоа вистина или не, кажува самиот пазар. Но денеска, како представник на првата краудфандинг платформа во Македонија, letsfundit.mk, сакам да го презентирам позитивниот пристап, кој што не само како организација, туку и како платформа го промовираме. Овде сме да зборуваме зошто краудфандингот е добар начин за финансирање на нови, иновативни, неиновативни, било какви идеи, проекти. Краудфандингот не е само начин за собирање на пари. Краудфандингот е алатка која што секој еден млад човек, особено млад човек, може да искористи пред се за промовирање на собствената идеја и на собствените способности пред пошироката јавност. Краудфандингот е процес, не е момент, не е нешто кое што почнува со одењето во јавност и со поставувањето на идејата и проектот на некоја платформа. За да си има успешна краудфандинг кампања, многу е важно креаторот на идејата да биде целосно подготвен. Односно, да има добро направена анализа на пазарот, да има добро направен таргет, да има финансиска анализа која што ќе јасно ќе му покаже колку средства тој побарува треба да побарува од јавноста. И секако треба да направи еден интересен начин како да создаде потреба за тоа што тој или таа го нуди на пазарот. Најголемиот ризик е да не ризикувате, а ако себе си се сметате за луѓе кои што сте храбри и сте сметате за предприемачи, тогаш споделувањето на идејата со јавноста може само да ви донесе нови купувачи, нови потрошувачи, а не може да ви донесе луѓе кои што ќе ви украдат идејата. На крајот на криштата, и да има такви, вие секогаш ќе бидете еден чекор пред нив, затоа што вие многу добро ќе го познавате и пазарот, и структурата, и целта на тоа што сакате да го постигнете. Мала коинциденција, припремајќи се за ова дебата, рековме ајде да направиме пресек колку во Македонија е прифатен краудфандингот. Чисто еден факт, за последните 4 години на Kickstarter 115 македонци вложиле преку 10.000 долари. Замислете тие 10.000 долари да беа вложени во македонски проекти. За 88 дена на постоење на Let's Fund It, до денеска имаме 88 вложувачи
кои што верувале или не, сите заедно вложиле 87.950 денари. Некако има коинциденција во бројките, но оваа бројка зборува дека, иако е нова идејата за краудфандинг во Македонија, сепак има огромен потенцијал за развивање. Супер. Благодарам, Виктор. Виктор, дали можеш да имаш реплика на ова? Да биде во стилот на дебата, сега во стилот на дебатата, значи, добро е да споделите вашата идеја, меѓутоа не настанат. Значи, вие прво земете, почнете да работите со бизнесот, затоа што да ви сукрат идејата е многу едноставно, не сте заштитени, и затога стварно сериозно го мислам. Значи, не сметам дека краудфандингот, платформата е некоја лошо за појавува на пазарот, добро е да има алтернативен начин на финансирање, меѓутоа, размислете кога и како треба да го направите тој чекор. А инаку, во однос на банките во докажувањето дали треба или да не треба да земете кредит, не треба да им докажете на банките дека не ви требаат пари, него треба да докажете на банките дека вашата идеја е доволно подготвена, подкована, економски оправдана и дека вие во иднина ќе можете да станете долгорочен клиент на банката. Значи, без разлика дали се работи за бизнеси на кои што им се потребни 1500 евра, дали се работи за бизнес за кои што им се потребни 5000 евра, на почетокот ќе бидете почетен бизнес. Ние банките работиме за да ги продаваме нашите продукти. Тоа е исто ако да кажете дека го кажете во трафика и дека продавачот не сака да ви продаде вестник или цигари. Значи ние сакаме да ги продадеме. Меѓутоа како во краудфандингот, каде што не значи дека ќе соберете средствата, тоа исто значи дека и банката не значи дека на сите ќе има добри кредити. А инаку, кога станува збор за бројките, не би ги сакал да ги споредам, зашто сепак краудфандинг платформата е многу нов модел на пазарот. А инаку, микрокредитирањето веќе долги години постои на пазарот и сумите не се во 1000 денари, него се во милиони евра, кои што се пласирани на по микрокредитирањето во стартап бизнисите. Така да, добро е да ги користите и алтернативните начини, и традиционалните начини на финансирање. Битно е да го погодите моментот, кога и како треба да ги користите едниот и другиот начин на финансирање. Вие имајте идеја. Парите се помали од проблем. По се изгледа сме на иста фреквенција. Краудфандингот не е концепт кој што сака да им пркоси на традиционалните начини на финансирање. Напротив, краудфандингот може да биде во функција на традиционалните начини на финансирање. Од која причина? Нема поголем факт дека една идеја може да биде успешна или дека е добра и издржана, освен фактот дека пазарот ја сака и има потреба од таа идеја. А како на подобар начин да го докажете тоа, освен преку спроведување на една краудфандинг јавна? Во иднина ќе сакаме се повеќе да го наметнуваме терминот кој што ние се согласивме дека е најблизок во македонскиот речник за краудфандинг, а тоа е групно вложување. И таа моќ на групата, на јавноста, веруваме дека е многу поголема од било која, од која сила. Бидејќи, ако ние сакаме да презентираме одреден производ на пазарот, што ќе ни се финансиски средства ако пазарот воопшто не ја сака таа идеја? Токму преку краудфандингот, ние можеме тоа да го докажеме. Кога зборуваме за бројките, за жал во Македонија не можеме да зборуваме бидејќи се уште е рано. Во Европа, бидејќи зошто ја земавме Европа како споредба, затоа што краудфандингот, односно групното вложување и во Европа е се уште ново. Бројките стојат вака. Една петтина од малите бизнеси се одлучуваат да аплицираат за микрокредитирање. Само една третина од овие бизнеси успеваат да добијат кредит. Што значи дека нешто повеќе од 6% од вкупната бројка на мали и средни предпријатија кои што започнале свој бизнес, го започнале тоа благодарејќи на кредити од банка. Успешноста на краудфандинг проектите на платформите кои што во моментов постојат во Европа е негде близу 48%. Нешто околу воведното обраќање,
Секако не се согласуваме дека кај крауд, односно групното вложување се работи само за емоција и солидарност. Секако. Групното вложување е солидарен концепт, но сепак за да бидете успешни треба да имате многу добра анализа на пазарот. Многу луѓе веруваат дека краудфандингот, односно групното вложување, може да успее со само едно поставување на видео и промовирање на јавноста на тој начин. Не. Сите оние кампањи кои што го мислеа тоа, не успеа да ја соберат потребната сума. Така што краудфандингот, како што кажав на почетокот, е цел процес, не е само моментум и не е само алатка која што треба да се препушти јавноста да ја препозне. Благодарам. Петар, јас имам прашање за тебе, еве вака. Значи, кај нас многу често, барем за Македонија кога зборуваме, нели тврдиме дека многу е тешко да се добие кредит како стартап, дека треба да имаш портфолио на работење и така натака. Како мислиш дека, значи, има неколку малечки стартап кредити, меѓу кои што ги нуди штедионица или можности? Меѓутоа, како ти изгледа дека во иднина би се шансите тука да се добијат можностите на стартапите? Значи, ова е баш на класичен модел на финансирање на стартапи, меѓутоа банките не ете, нели? Сите викаме, банките не веруваат во стартапи. Ризична категорија се. Дека се ризична категорија, тука е јасно да се согласиме. Во однос на тоа како во иднина ќе биде, јас очекувам дека малко од малко економијава ќе се среди. Јас можам да кажам како било во минатото, како е сега, а во иднина очекуваме дека оваа моментална ситуација ќе се промени. Жално е што сега во моментот не е проблем дека банките не сакат. Пред се сакам да разбирам малце побијат околу тоа дека банките бараат не знам какви документи, не знам како процес е тоа. Еве ќе зборам за кредитот што го нудиме ние во Штедионица можности. Првичниот одговор го добивате за 24 до 48 часа. И тоа воопшто не е долго, воопшто не е тешко и не е макотрпно. Во однос на документацијата која ви е потребна за да аплицирате, ви е потребно само да имате отворена фирма, да имате тековна состојба. И тоа, мислам, ако збориме за бизнисот, мора да го имате, нема друг начин. Другото е другото се базира на неофицијални податоци и, да речеме, на сива економија. Значи, треба да имате фирма, да дојдете, да имате добра идеја. Е, тука веќе нашите службеници заедно ќе ве водат во процесот. Значи, они имаат доволно прашање што треба да ги постават, кои што, ако до тој момент не сте ги поставили сами на себе, добро да ги поставите. А инаку, и ве водат во процесот. Ако идејата за стартап бизнисите ќе се повтора може предходно, не мора да е инновативна. Може да знаете 4-5 згради се отвараат нови, не знам, во Лисиче и дека таму нема колонијал. И дека ви вас прави ви текнате и сакате во рок од месец дена да отворите колонијал. Тоа не е инновативна идеја, меѓутоа е стартап бизнис. И ако тоа е издржано, и ако економските параметри кажат така, нема зошто да не ви дадеме пари. Значи, тоа е документацијата, тоа го трае процесот. Значи, е сега работата е на прашањето кое што беше поставено во минатото, се разбира дека реализираме многу повеќе стартап бизнеси и финансираме многу повеќе стартап бизнеси, затоа што условите на пазарот и во економијата беа поразлични. Значи, имаше повеќе простор да се успее во пазарот, во бизнесот. Сега, во последниве неколку години, се соочуваме со проблем да веќе етаблирани компании, кои што не се клиенти, да речеме, повеќе од 10 години, доаѓаат во ситуација да не може да се борат со ликвидност. Да се борат етаблирани компании со ликвидност, со проблем на допир, со средства, истите тие да барат помалку кредити од банките, зашто не знаат што ги чека во иднина, не може ги планират, зашто моментално ситуацијата во економијата и во банкарскиот сектор е турбулентна и очекуваме дека во иднина ваквите идеи се повеќе и повеќе се подржуваат, затоа што ние сме мала земја и сега да не звучиме малце као на телевизија, ама ние сме мала земја. Иднината е во предприемништвото. И јас реално ги охрабрувам сите и затоа имаме долгорочна соработка со ПСМ, затоа и дојдовме на дебата, ги охрабрувам сите, имајте идеи.
банките сака да ја финансираат, меѓутоа мора да седнете и истата да биде добро поддржана. Се тука е клучот на успехот, нема друга опција. Благодарам. Виктор, мене ме интересира, нели, нормално е краудфандинг е нов модел на финансирање. Тие што имаат иновативни идеи, идеи кои што им се допаѓаат пред се на младите, да кажам, до некој степен, многу поголема веројатност е дека ќе успеат. Што правим со тие што се помалку иновативни, баш ете примерот со колонијалчето, кое што е единствено во зградите во околина? Краудфандингот е концепт кој што е премногу чувствителен на пазарот. Што значи тоа? Доколку јас имам идеја да отворам колонијал во едно мало, тогаш целосната моја кампања, односно промоција на мојата идеја, ќе ја сконцентрирам само во моето мало. Тоа е најголемата грешка кога ја прават креаторите. Веруваат дека бесплатниот начин на промовирање кој што ни е достапен, а тоа се социјалните мрежи, се решение за се. Не е точно. Социјалните мрежи се најупотребуваниот маркетиншки канал, маркетиншката алатка од страна на креаторите на краудфандинг кампањите, но не значи дека се единствени. Таквата идеја, која што е малска и локална, може да успее само преку директен маркетинг кај луѓето во нашето мало. ListFundit е прва македонска краудфандинг платформа која што се концентрира на локален краудфандинг. Што значи тоа? Тоа значи дека веруваме дека мотивацијата кај вложувачите, односно кај оние потенцијални поддржувачи наши, е многу поголема кога гледаат идеја која што директно ги решава нивните потреби. Како колонијал, како одредена иницијатива од културен, од социјален, од економски аспект. И токму затоа веруваме во ваквиот концепт. Што се покаже дека е така со првиот успешен проект на платформата, кој што само по еден месец на функционирање на истата успеа да ги собере бараните средства. Зошто? Затоа што имаше целосно посветена кампања кон незината таргет група. Мораме да признаеме дека тоа беше изненадување за нас, затоа што на самиот почеток, иако верувавме дека ќе биде успешна идејата, сепак не верувавме дека не само што ќе ја достигне сумата, туку ќе ја надмине. Што подоцна сфативме и видовме дека е случај во повеќе од 80% од сите проекти кои што ја достигнуваат бараната сума, односно ја надминуваат онаа сума која што ја бараат. Нешто во врска со работите кои што досега ги кажавме, беа споменати експерти, односно стручни лица кои што ги анализираат бројките и изводливоста и оправданоста на идејата. На кој начин банките можат да направат промоција на одредени стартапи? Она алатка која што е бесплатна и им стои на располагање на сите оние креатори кои што ќе се одлучат да почнат краудфандинг кампања. Бидејќи суштината на краудфандингот, на групното вложување, е вмрежувањето, особено преку социјалните мрежи. Дискутиравме во канцеларија, викаме како ќе прославиме дека сме дали апликација во банка, ќе напишеме на статус поднесов барање за кредит, како ќе го прославиме добивањето на првите 10.000 денари на нашата кампања. Кажуваме и праќаме јасна порака со тоа што тие 10.000 денари собрани за нашиот проект ќе поттикнат други 10.000 да вложат во мојата идеја. Тоа би била единствената провокативна порака која што ние би сакале да слушнеме од банкарскиот сектор. Значи, вака сега, пред се да се разбереме вака. Јас доаѓам од банка, ние ни рекламираме. Ние продаваме пари. Значи, ние не можеме да изрекламираме. Ние можеме и сме правили предходно проекти да здружиме клиенти од иста дејност, да ги викнеме на состанок, во некој фокус група да ги викнеме, да генерираме од нив, да извлечеме идеи за каков продукт е потребен. Меѓутоа, реално ние банките не рекламираат идеи. Ние може да го ставиме било кој клиент кој го е согласен во нашите извештаи, во нашите
банкарски лифлети, флаери и така натаму. Меѓутоа, основната цел не е да рекламирам, а основната цел, кога што гледам јас на краудфандингот, не е да рекламирам. Значи, покрај тоа што треба да ширите идејата, пред се денеска збориме како луѓето да пристапат до пари. А инаку, нека е провокативно, меѓутоа, банките за да продават пари. Ако сакате цигари и бесници, дојдете во трафик. Ако сакате пари, дојдете во банка. Значи, тоа е тоа. Единствен начин на кој што ние можеме ги рекламираме нашите клиенти е преку материјалите за промоција кои што ги имаме ние доколку не се согласни. Тоа може да го забележите. Други банки ги користат и тие методи на реклама, гледате успешни бизнеси и така натаму. Значи, тоа е веќе промовирање на таа идеја. При било која кампања на банката, за знаете дека се викаат и веќе успешни приказни. Значи, и во можност да имаме преку стотина успешни приказни во однос на стартап бизнесите. А инаку краудфандинг платформата, од она што можеме да го видиме, од она што до сега се знае, значи, е убав концепт за, како што кажавте вие, за обштествени добра, за културни настани, едно друго. Меѓутоа, кога имате стартап бизнес идеја, значи, тоа не е така едноставно. И краудфандингот како краудфандинг, барем во на светските пазари каде што веќе е таблиран, оди кон фаза на equity based краудфандинг, а тоа е веќе вложување, да не кажам некој сличен модел на класично инвестирање во бизнес, каде што банката не сака да ви биде партнер во бизнисот. Банката сака да ви даде пари, сега како почетен бизнес да ви продаде 1500 евра, утре заедно да се развивате. Заедно да се развивате, за да може да ви продаде 50.000 евра, па да станете компанија со 300 работени, па да ви продаде 500.000 евра. Заедно да се развивате. Значи, тоа е поентата. А и за сите тие чекори на развој, банката не сака да ви се меша во начинот на управување, може советот давно, доколку ви побарате, зашто бесплатен е советот во банката. Може советот давно, меѓутоа никакво во начинот на управување. А да речеме equity based краудфандингот, веќе тука, а и мислам дека на вашиот сайт кога се може да прочитам, доколку некој сака да вложи повеќе од 50%, мислам дека беше од износот кој се побарува, тој веќе може да влезе да преговара и за собственичката структура во бизнисот. Тоа е веќе многу сериозен момент. Затоа реков се суштински различни вашиот модел и традиционалниот модел. Значи, традиционалниот модел на финансирање, значи не е поентата на банка да рекламира. Поентата на банка е да зачува вашата идеја во доверлив карактер, да ви даде средства, вие да успеете, ма сами. Не сакаме да ви се мешаме ниту во идејата, ниту ви рекламираме, ама ниту ја споделуваме вашата идеја. Ако е добра, ве финансираме и продолжуваме во натаму, да растеме заедно. Тоа е тоа поентата на банкарскиот сектор. Покрај она камата да земе така натаму. Благодарам.